Добро вечер. Термин за ново издание на 24 анализа. Дали ЕУ подготвува санкции за македонските политичари? Оди ли земјава кон меѓународна изолација? Ова се само дел од прашањата кои деновиве се во центарот на домашната и на меѓународната јавност. Светски медиуми ја анализираат состојбата во Македонија. Дали е помината црвената линија и целиот артикулиран гнев на улиците ќе ја продлабочи или ќе биде основ за излез од кризата? Има ли правна рамка за повлекување на одлуката на Иванов за аболиција? Вечерва во 24 анализа разговараме со нашиот и ваш гостин, господинот Стојан Андов, првиот председател на Собранието и искусен политичар и дипломат. Господине Андов, добро вечер и добре дојдовте. Добро вечер. На самиот почеток, како што и во генералната најава најавив, како извореден познавач и експерт на економско-политичките прашања, политичар со меѓународна репутација, кои се вашите проценки? Во каква општествено-политичка состојба се наоѓа земјава? Бидејќи од она што еве деновиве беше актуелно, над глава ни висат можни санкции. Дали може би ЕУ е навистина подготвена да ги воведе санкциите на политичарите што го блокираат решавањето на кризата и може би на крај дали Македонија оди кон меѓународна изолација и како сето ова како проблем кој што директно не засега сите ќе се одрази врз граѓаните? Па би почнал од еден сегмент. Подолго време, со години, неколку години веќе, видни македонски политичари се противат на мешањето на Европа и на САД во нашите внатрешни работи и особено и сметат странските амбасадори овде. Гледам и синочниот собир контрапротест на ВМРО ДПМН во паролите што ги носеа, но и во изјавите на поединци. Фактички тоа е една од главните точки што ја прави кризата, по нивно мисли. Но денеска сето тоа го ублажија во изјавите. Тоа е друга работа, тоа е речено и кажано. Тие ублажувања се од тактичка природа. Основно е што тие луѓе, верувам, и не знаат каква е нашата ситуација, како функционира државата, а некои ако знаат, па веројатно од други причини, тоа не го разјаснуваат на народот. Кај нас постои власт која се докажува со тоа што многу градела, што постигнала разни успеси на разни полиња и така натаму и така натаму. На народ не му е јасно оти тоа што гради нема многу смисла. Повеќе пари се трошат на безсмислени работи, како што се разни споменици, селски игралишта и така натаму, а не се фаќа развојот на економијата како централно прашање. Друго, тоа што многу гради ВМРО, што се фалат сегде, гради со позаемени средства. Вака шемата како што е сега поставена, ќе расти брзо долгот, но да го оставиме настрана долгот, затоа што очигледно кај многу граѓани нема дејство да се објаснува оти долгот расте. Не може да видат врската уште со тоа. Фактички не можат или не сакаат? Сега малку да поарно е да им е поарно така, мислото ти може вака, сега па ќе градат ишти и така натаму. Работата е во тоа што тие го многу изголемија долгот, ама настрана зголемувањето. Од каде ги зима тој тие средства? Главните средства се од Меѓународна банка и од Европската банка. Главните средства за инвестиции кај нас е таа комбинација. Еден проект со Кина го прават, верувам оти Кина во други проекти не ќе влезе овде веќе. Сега, ако нас не ни треба тој запад, и не ни треба, и ни сметат амбасадорите,
ако тоа е наша политика, а тоа е наша политика на оваа влада, тоа е политиката, зашто тие се мешат внатре, тогаш едноставно, ако престанат да се мешат, ќе се престанат да се мешат и со пари. Едноставно, нема на тому пари, нема да добиваме кредити. Најверојатно, ова е само почеток. Светска банка денес што го прави, ќе се направи и со другите кредити што ни ги дават. Статусно, ако не поместат, ќе укинат препораката, веројатно ќе се таму, како овие земји, како нашата се однесува, власта како што се однесува, се суспендират и документите за соработка. Обично, тие земји се суспендират, како крајни мерки, се суспендират погодбите што ги имаме трговски, каде имаме ние привилегии, каде за тоа што сме станале кандидат, до таму прво сме имале асоциација, договор за стабилизација и асоциација, претходно уште договор за трговија имавме и секоја фаза ни носи некои олеснувања да можеме ние на тие извозиме само на тие пазари. Пред се на тие пазари, многу малку извозиме на другите пазари. Да, можат да ги тие документи суспендират. Едноставно не че можеме да дојдеме до основни приходи во извозот. Че станеме крајно неконкурентни. А друга работа е што таква земја, како нашата сега, што е свртена против Запад многу силно, владата како што го прави, фактички тоа ќе влијае и на понизок ниво, на ниво на односи со фирмите и меѓу фирмите. Според тоа, ако оваа влада не си оди што побрзо и оваа власт, ако што побрзо не си оди, тогаш ние ќе западнеме во тешкоти, многу сериозни економски тешкоти. Ние сами не можеме да си ги плачеме пензиите. Едноставно немаме пари за тоа. Веројатно не ќе имаме пари редовно да исплатуваме и државната администрација. Сигурно ќе мора да се укинуват некои трошоци, како што се дури и во областа на социјалната политика. Овие кои сега викат дека нам ни сметат амбасадорите, ни смета Европската унија, ни смета САД, ако тие се тргнат од нас и тргнат рака од нас, овде ќе настане економска катастрофа. Тоа треба да знаат луѓето, тоа не им е јасно и тука се матат работите и овие сега што контрапротестират и кои ги штитат, овие што се на власт и што водат земјата во уништување економско, тие истите 10 или 15, 20, 25 илјади што ќе се свртат, кога ќе ги видат тие работи, ќе ги гонат по улиците овие кои се на власт и кои ги заведуваат нив. Оно што го споменавте... Тоа е оно што сакам сега да го кажам како едно сериозно предупредување и укажување, оти нема веќе време за четворни состаноци. Мина тоа време. Нема време четирите партии тоа да го решават. Се што натаму ќе се решава без ВМРО да помине. Мислите дека нема можност повторно да се направи лидерска средба на заедничка маса за да се изнедат решенија? Не верувам дека е можно веќе да се направи лидерска средба. Нема никакви знаци дека ВМРО се повлекува. Тие уште се во офанзива, кој знаеш каде им оде умот на тие луѓе. Не гледат каде ја водат земјата и не знаат оти тие се товарот. Тие уште зборат и председател зборува кој работи без врска. Зборува и синоча на ова спомнат. Опозицијата правела криза ово она. Не гледат они што фактички они прават. Мислам оти ним рокот на трајање им истече.
Дали ова што го споменавте предходно, бидејќи денеска беше тоа една од главните економски вести, дека Светска банка ги стопира кредитите за подобрување кои што се директно наменети за општинските услуги, според дипломатски извори на кои што се повикаа меѓународните финансиски институции, Светска банка практично ги сопира вентилите. Дали ова можеби првиот знак, првиот аларм кој што потоа ќе се рефлектира и на останатите Светска банка ги синхронизира своите активности со Европската унија и со САД. Да се разбериме. Светската банка, тие се власта, тие се газдите на Светска банка. А ние со нив се караме и нив ги караме, ги бркаме и не сакаме ништо со нив да се разбериме. И најнормално е и треба да се очекува да се разбира да ги стават во мирување, да ги суспендират договорите кои се во тек. Не само општинските, него и другите. И исто така, и како што реков, сите оние привилегии, повластување што ги имаме, олеснување во трговијата, да ги симнат, да ги откажат, да не вратат назад. Постои ли опасност европската... Ова е реална опасност, што викам. Ова може месеците да дојде. Следните месеци треба да ги очекуваме овие потези од меѓународната заедница. Така, постои ли опасност Европската унија да ја замрзне европската перспектива на земјава? Еве најдиректно, конкретно со одземање на препораката за преговори, за која што навистина се помина еден мачен и долгорочен пат за да се стигне до неа. Па токму тоа зборувам, не препораката само. Може да ги замрзне и договорите, претходните договори. Може и тие да ги замрзне. Кај земји кај се случуваат вакви работи, обично се замрзнуваат односите со нив. Дали практично тоа ќе значи и меѓународна изолација на земјава? А што друго значи? Нашата трговија е околу 80% со земјите на Европската унија. Со кого ние ќе работиме? Кога тие ќе не замрзнат и ќе воведат сосема други. Ние да не мислиме без стоката што ние имаме и ја продаваме, не може да опстане Европска унија. То се безмислици. Тие работи треба народот да ги ставе во мозокот, таму. Прво треба да дојде влада која може постепено да ги поправи односите со Европската унија и со САД и со светските, меѓународните финансиски институции. Да даде уверување со својата политика дека таа не измислува топла вода, туку разбира кој е патот за одење во ЕУ и во НАТО. Треба овие работи да се десат, па да ние видиме дека немаме алтернатива. Ако некој се надева дека Русија или Кина ќе не спасуват, штом ние ќе ги изгубиме перспективите за Европска унија, дига рака Кина. Ние им се потребни како евентуално база да, како што и у Србија очекуваат, да влегуваат на пазарот на Европска унија. Не е нашиот пазар интересен за Кина, нити нашата економија е интересна. Сите ќе дигнат рака од нас. Тоа треба да се знае. А ние имаме шанса и имавме шанса на вистина да станеме примерна земја. Да влезевме во Европската унија, може сето тоа да се направи. Изводливо е. Само тоа треба да го водат луѓе што знаат како тие работи се прават, со улични извици и митингашења, како што праве контрамитинзите сега што ги прави во ВМРО. Тоа не е возвршно. Протестите што се прават протестирам оваа организација или тоа здружение и така натаму, се природна работа. Тоа е чувство, инстинкт на луѓето оти нешто страшно им се случува, па да кажат оти доста е, не може тоа натаму. И тие треба да се поддржат во секој поглед.
Председателот Иванов, ајде ако почнеме нели со барање на корените на проблемот или она што навистина го предизвика бесот кај граѓаните, беше одлуката на председателот Иванов за прогласување амнестија или аболиција за 56 политичари и функционери, против кои се водеше истрага за изборни измами и корупција. Ова сериозно предизвика реакции во јавноста. Движењето Протестирам веќе 2 недели е на улиците, што го споменавте и контра протестот кој што вчера нели беше пред собранието, повторно нели против одлуките на председателот, но за аболицијата на лидерот на опозицијата и за господинот Верушевски. Меѓутоа, моментот што деновиве како прашање се поставува, дали постои правен основ за повлекување на аболицијата? Барем според соопштението вчера официјално на председателот беше дека повторпат нели напомена дека нема можност за правен основ да се повлече оваа одлука. А каков е правниот основ да се донесе таа одлука? Со кој правен основ се служел да се донесе таа одлука? И сега се нечка и сите ние треба да му бараме правен основ да ја повлекол и што да праве со одлуката за аболиција. Мислам оти со него е завршена работата. Едноставно, неговата одлука не треба да се почитува. Не може он натаму и нити намерава нешто да реши. Он постапи многу суптилно. Ја подготви во тајност таа одлука. Нејзи предходеше, тоа е, значи, организација организирано многу добро, многу внимателно. И предходеше одлуката на Уставниот суд за укинување на она што не може да аболира. Законот за аболицијата. И за изборните измени на законот. Не, и за изборните нерегуларности, и така натаму. Значи тоа право тоа се направи. Му се отвори пат да он може да направи ваква одлука. Ја направил таа одлука тајност. Никој не знае, дури сега слушам, ни член на комисијата која од него е именувана, ни членовите на таа комисија не знаат што тој прави. Прави со некои други сосема луѓе. Кој знае каде се тие и од каде се. И го прави, ја подготвува таа одлука и ја публицира и ја донесува 5 дена после распуштањето на собранието, да не може собранието да интервенира и да се бара решение за таа работа, да се откаже на некој, да види што пратениците ќе кажат за тоа работа. Но он го прави свесно во момент кога веќе нема собрание. Собранието е распуштено. И сега измислуват приказки како собранието не може да се состане. Каде во кои услови може да се состане? Сегаш може да се состане. Мандат земјата постои ако постојат институциите нејзини. Мандатот е институција, мандатот на пратеникот сегогаш е во функција. Пратеникот е пратеник со мандат, цел мандат. Се додека не се верификува мандат на друг пратеник, тогаш сега се мандатот на сегашниот пратеник. Не може една земја да постои 2 месеца без мандат на пратеници. Се распушта собранието за да се распишат избори, не за да нема мандат, не се укинува мандатот. Затоа се изборите, да се изберат нови пратеници и тогаш представува мандатот на овој сегашниот. Сегаш може да се свика собрание, ама треба се сака да се тоа праша и реши. Јас мислам оти таа работа веќе тешко оди. И ќе видиме како ќе одат работите, мислам оти ќе се бара друго решение. Ќе мора друго решение се бара. Можни ли се во овие услови, кога веќе имаме сериозни состојби? Кај што има парламент, да има период без мандат пратеници. Да нема мандат никој. Пратенички мандат да нема. Таква земја не постои на светот. Но за вака едно сензитивно прашање, кое што навистина предизвика големи реакции кај граѓаните и од едната и од другата страна, го изнесе народот буквално на улица. Значи, каде да се бараат конкретно решенијата? Па конкретно решенијата ќе се барат од како ова што го ја навестува Молде, ова што го навестувам кога ќе почне да се случува. Јас не зборувам напразно.
Јас ги знам добро работите и знам што не чека. Не ќе се виде, никој економски не може да биде сигурен овде. Ќе падне земјата во тешки сиромашти. Брзо. Ако почнат санкции кон нас. Јас се надевам оти сепак ќе имат некое чувство за народот овде што живее, за граѓаните. Али не ми смета власта вака. Власта, очигледно, сака да раскине со Европска унија и со НАТО. Така. Мора да го споменеме, бидејќи еве на неколку пати од самиот почеток на разговорот ги споменавме протестите, контрапротестите кои што беа директно иницирани поради одлуката за аболиција и поради изборите кои што се закажани на 5 јуни. Дали се чувствува поделеност помеѓу народот? Затоа што од една страна имаме граѓани кои што протестираат и бараат начин на кој што ќе се обезбеди тло за фери демократски избори, не само избори како изборен датум, да го фиксираме датумот и да се излезе на избори, туку избори кои што ќе бидат фер и кредибилни. Какви фер и кредибилни избори во услови на оваа власт, кога од митингот синоќа дојде барање да се укинат партиите, да се забранат некои партии и невладините организации. Каква демократија, каква кредибилност вие можете да очекувате од такво расположение, таква политика, декларирана политика, одговорници службени? Но токму тие невладени организации и токму голем дел од политичките партии сакаат фери демократски избори, а од другата страна имаме контрапротест на власт. Па тоа викам, од контрапротестот ова потекнува. Тоа е односот на власта кон така наречените избори од 5 јуни. Фактички дотаму одат и ме страв пак да не се протне некој и на тие фактички многу се плашат изборите да изгубат на 5 јуни. Стравот се гледа од тоа што они направија препад. Прво гледа да го оневозможат специјалното јавно обвинителство со разни смицалици, совет на обвинители, овој, оној, вака било, така било, Уставниот суд ќе го разгледал законот, се закануваа да го укинат и така натаму. Второ, кога видоот и специјалното обвинителство ќе ги отвори работите и ќе му се отворат очите на народот и може да се промени ситуацијата, па да ги изгубат изборите, подготвија како да направат аболиција. Убаво си го употребија Уставниот суд да ги укине оние ограничувања за изборните малверзации да не може да бидат аболицирани, па си почека председателот на државата 5 дена и ја развија докрај тезата оти нема седница на собрание, не може, противуставно е, тоа они го измислуват, нема врска таа работа. И тогаш дојде он со аболицијата. Сега, кога против тие луѓе не може да се води постапка судска, нема ни да се знае што тие направиле и кои се нивните злодела. Тоа е една работа. Друго, се воведува неказнивост на оние кои прават изборни малверзации. Ако не тие истите, а може и истите, тогаш други ќе се јават, ќе бидат ќе имат аболиција и за нив, тоа е неказниво дело, други ќе се јават ќе и направат сите малверзации. Какви избори на 5 јуни? И во такви услови, се што превзимат да некако останат на власт. Инаку се плашат од изборите они. Од изборите сега, макар и на 5 јуни, се плашат. Затоа ги превзема сите контрапротести и се ова што правате, ако може, на тие избори некако да ја задржат власта, да ги сите други остранат да може да дојдат на власт. Но сепак имаме една сериозна и сензитивна ситуација кога имате граѓани поделени во два табори. И нешто што излегува, можеби секој момент може да излезе од контрола, едно, да кажеме,
по песимистичките сценарија, но според она што успеавме да го видиме барем вчера на протестот и контрапротестот, малку фали за тоа артикулирано незадоволство да излезе од контрола. Па видите, во тој поглед, јас мислам оти се уште има еден слој граѓани кои имат некоја корист од оваа власт и сметат дека промена на власта таа ќе им ја елиминира таа корист. Еден добар дел, да речеме, во пензија се пензионерите, потоа се во државната управа некои луѓе, мислат оти каква таква сигурност имат. Кога тие ќе сфатат, ама тоа значи оти треба да почекаме да дојдат санкциите. А не може да избегаме ние од тие санкции, меѓународните санкции. Кога тие ќе сватат, тогаш тие ќе бидат оние кои ќе го водат колото во борбата против таа власт. И тогаш може да настапи да се... Инаку, позицијата на антипротестите многу брзо ќе опадне. Мене не ми е страф од протест и антипротест. Тоа како одат работите набрзо, тоа ќе опадне. Нема сила антипротести да се држат. Не ќе има сила. Се повеќе ќе губат доверба. Него може да дојде до гнев и до насилство до една друга причина. Прво се разградува, да речеме, Министерство за внатрешни работи, кој го очува редот у државата. Сега, таму поделба, не поделба, превзима власта за заменикот, например, против уставот. Се знае дека, без оглед на оставка, министерот, додека не е разрешен од собранието, тој е само министер и никој друг не е министер. Така, токму денеска министерот Спасовски посочи на можен пуч во оваа институција, една институција која што е се грижи за редот и мирот во државата. Тие работи на крајот ќе се средат и ќе идат многу луѓе у затвор. Ќе мора да идат многу луѓе у затвор. Оти такво газење на уставот е веќе многу опасно. И треба да... А јас мислам во целиот состав на Министерство за внатрешни работи, луѓето имат вака контакт со прописи и со практика која ги тера објективно да мислат. Тие луѓе ќе се освестат и тешко може да се манипулира со нив, барем мнозинството од нив. И мислам оти тоа ќе биде браната да не може да направат пуч. А ако направат пуч, тогаш нема на оваа власт точка на земјата топка кај може да се сокријат. Денеска уште кога бевме кај протестите, темата за протестите, дел од албанските партии протестира и бараат еднаквост и на албанците и на македонците еднакви права. Ова дава една друга димензија, значи и албанците се вклучуваат, дел од албанските партии се вклучуваат во протестите за подобри права, за фери демократски избори, но како што споменав и претходно, не само избори, колку за избори. Албанците се граѓани кои ги трпат истите последици кои и македонците. Така да, што се однесува на односот кон кризата, не треба да бидат воздржани албанците. Треба се вклучат и да влезат во активност сите овие околности кои се. Сега, мислам оти неизбежно е дел од албанците политичари, макар и од опозицијата, поради својата свест, но поголем дел поради потребата да докажат дека за албанците не се грижи ДУИ и ДПА, оние од власта кои се, ДПА не знам каде, да, и тие покажуваат поголема грижа за албанците сега, но мислам оти во овој момент најважно е да се бара грижа за албанците еднакво како за македонците како граѓани на оваа земја. И на тоа ќе се сведе барем овој дел. Ако има потреба од некои други дотерувања на етнички права, врз основа на етникумот, тоа се работи во мирно време, кога ќе се седне, за да биде тоа трајно.
да не биде на брзина нешто да правим. Тоа јас мислам, така и ги толкувам тие сегашни демонстрации и мислам од тие ќе стануваат се ќе се охрабрат и албанците ќе излегуваат и ќе се меша народ. Заедно ќе одат против власта. Да, така беше и пред неколку дена, нели, на кога дел од албанските опозицијски партии излегува заедно, нели, на протестот. Ке продолжиме со разговорот, предлагам да погледнеме краток блок на реклами и се враќаме во студиото. Душеци Dream by Almak во салоните низ Македонија. Душек за сечи сон. Евана Македонија ви доделува вредни награди за енергетски ефикасен дом. Ажурирајте ги вашите податоци во Евана Македонија и играјте за вредносни ваучери од 100.000 или 30.000 денари за целосно опремување на домот. А дел од корисниците може да добијат и сет за енергетска ефикасност. Проверете дали сте добитник на evana.mk. Евана, секогаш тука за вас. Мама знае колку е важен појадокот. Несквик со OptiStart формулата совршено го надополнува млекото со хранливи материи, заедно со витаминот D и цинк, содржи и железо кој допринесува за развој на помнењето и концентрацијата на децата. Несквик OptiStart, збогатете ја чашата со млеко. Генатурал 3 во 1. Во една капсула храна, кислород и енергија. Мојот избор е Генатурал. Gute Früchte. Леле, како ќе да пијам? Стварно сум конј. Како го бутнаве? Овозможете му на вашиот стар ТВ приемник да биде во чекор со времето. Телекабел ви го нуди новиот HD дигитален ресивер, со кој имате можност да гледате HD и дигитални канали, да се конектирате на интернет, да ги снимите и прегледувате вашите омилени содржини. Единствено на Телекабел без месечна доплата. Gute Früchte. Леле, како ќе да пијам? Стварно сум конј. Како го бутнаве? Некои кафиња ги купувате за наградни игри, а некои за уживање. Доколку сакате врвен квалитет и вкус, пробајте го Елит Делукс, мешавина од најквалитетните зрна за вистинските гурмани на турско кафе. 25 години со вас. Елит кафе. Струмка и јас. Шо да ти расправам? Струмка. Традиционално освежување. Продолжуваме со разговорот околу актуелните политички случувања кај нас. Со нас вечерва е господинот Стојан Андов, први претседател на Собранието и искусен политичар и дипломат. Господине Андов, во првиот дел од разговорот споменавме, значи го начнавме можеби прашањето за работата на специјалното јавно обвинителство кое што нели беше формирано со подпис на 4 партии и отвори сериозни 5 сериозни случаи, меѓу кои вчера беше последниот случај ТНТ за рушењето на Космос, во кој што директно поранешниот премиер Никола Груевски беше посочен како нарачител за уривањето. Дали ова отвара сериозни прашања за тоа дека дел од функционерите во власта биле вклучени во ваков вид на криминали или можеби други според оние случаи кои што беа отворени од специјалното јавно обвинителство, и како ќе има разрешница во услови кога нема ниту специјално оделение, ниту суд кој што потоа би ги процесуирал сите овие случаи. Со ваква динамика како што се водат и на овој начин, каде би биле излезните решенија? Сега како што работи и досега специјалното јавно обвинителство заличува на еден вистински орган во демократска земја.
одговорен орган и по уставот, и по законите, по се. И добро е што така работат и се надевам дека уште многу работи ќе откријате, ќе биде јавноста известена. Голем дел од граѓаните, извинете, барем според она што го имаме, нели, што можеме да го видиме на протестите, им изразуваат поддршка за работата на специјалното јавно обвинителство, па оттаму и символично започнуваат протестите секоја вечер. Меѓутоа, специјалното јавно обвинителство од денот кога е донесен закон за негово основање е под удар на ова режимскиот комплет на медиумите. Видите ги вие некои вестници кои се на таа линија, видите ги телевизиите, ќе видите дека цело време се шират некои сомнежи и некои напади се вршат врз специјалното јавно обвинителство. Тоа е одработување на потребите на власта и на луѓето од власта кои знаат оти јавното обвинителство ќе ги разобличи нивните марифетлаци и се што правеле и ќе ги приведе на суд и тие судски мора да одговарат. Сега законот, ова е одлуката за аболиција, гледам јавното обвинителство да ја почитува. Мислам че дојде ден кога нема да се почитува таа одлука. Тоа е надвор од закон и устав донесен. Ама сега они ја почитуваат. Меѓутоа се осврнуваат на штетите на државните органи и на буџетот што се нанесени од дејствија кои иначе имат и се и кривично дело, а не се гонат за тоа. Тоа е типичен пример е Транспортер и овој сега ТНТ. Се разбира, одлуката за судската одлука за компензација, за одземање на имот од тие лица за да се покријат трошоците што се направени од буџетски средства, тоа е едната работа. Меѓутоа, тие имат наштетено многу на субјекти кои не се во буџетот. Тие имат, да речеме, транспортерите имат земано пари и од децата, и од родителите. Тие имат право потоа нив да ги тужат. И нив ќе треба да им се вратат парите. Или сега овој Фијат Цановски е вамо, меѓутоа тој ќе ги тужи во граѓанска постапка и тие ќе мора да одговарат. Ако специјалното јавно обвинителство подготви предмет и тој добие судска разврска, надокнадите што тие мора да ги обезбедат на оштетените не е само државата, туку ќе се однесуваат и на граѓани, на граѓански лица. Но експресно гледаме преиначување еве на конкретно ете на притворот во куќен притвор или веднаш преиначување на Тоа е во системот на смислен отпор. Тоа е смислен отпор, како е. Меѓутоа, но на тој начин ако оди во таа динамика како би било? Ќе си одат, ќе си свршат работа. Ја мислам оти судиите се повеќе сватат оти не треба да слугуват на никого. И немаат обврски да слугуват. Туку ќе го следат јавното обвинителство, тоа е странка пред судот во судскиот спор, меѓутоа потребите што му се нему за да дојде до докази, ќе мора да ги почитуваат. И ќе мора да ги тие барања да ги одобруваат, да ги прифаќат. Многу вака беше симптоматична и открива многу работи во сегашната ситуација и изјавата на Груевски за овој ТНТ, што го викат предметот, и за тоа што специјалното јавно обвинителство го прозива него по име и презиме. Тој се што имаше да каже само ете, гледате, немат за мене ни еден доказ. А овие другите ги пушти у вода сите.
Ете, тоа ќе се случува и понатаму и се повеќе. Ќе гледа да може да се спасе, тој и неколку околу него, а овие други на нив ќе биде товарот. Добро, на сличен принцип, ако така гледаме, беше и случајот транспортер, бидејќи градоначалникот на Битола кажа дека не се правени криминали, а да говорите за превозот на ученици, кој што според она што го извади на површина специјалното јавно обвинителство бил најскапиот превоз што досега е направен. И тоа го правеле директорите на училиштата, а не директно секој до судска донесување на судска одлука е невин, додека судот не одлучи дека е виновен. Ние сега не зборуваме за виновни или невиновни, туку зборуваме за осомничени. И во ова фаза многу брза градоначалникот од Битола да каже дека тој нема вина и така натаму. Тој секако треба да иде на распит, бидејќи овде е материјално прашањето. Нема да го притвараат, нема да барат за него критична одговорност. Ама треба да мине низ постапката во специјалното јавно обвинителство. И лично, таму нека да окаже што треба да докаже. Но интересно е што председателот најави дека е можна аболиција и за следни случаи, кои што се уште и не ги знаеме, доколку... Па тој цврсто решил очигледно од сите криминали да ги ослободи виновниците, осомничените, да ги однапред ослободи, да му гарантира да бидат активни и во следните избори на 5. Затоа они брзат на 5 да бидат изборите. Седо дека овој председател ќе ги аболицира нивните дела што ќе прават, а они да ги фалсификуваат и тие избори. Но дали тоа ја подгрева недовербата кон институциите во системот? Затоа што денеска имаше реакции од затворот во Идризово, од жените кои што се затворени или затвореничките во Идризово, а секако и останатите, значи граѓани кои што навистина велат дека се во нерамноправна практична состојба кога имаме вакви услови на можност за криминали, случаи кои што се директно посочени за криминали на личности од државниот врв и политичари, а од друга страна граѓаните нели бараат подеднаква правда за сите. Да, ама по логиката што ја следи председателот на републиката, кој им е крив на тие таму што се у затвор кога не се политичари? Да беа политичари, ќе ги заштитише, оди ќе имаше аболиција. А сега тие не се политичари. Па тука е абсурдот. Тука е страодното разорно дејство на таа одлука на системот кај нас. Таа го руши целиот правосуден систем. Значи тоа е решението, сите во политика. Па тоа е нечовечка работа, не е, да речем, неправда само. Тоа е недостаток на човечка совест. Така. Бидејќи пред крај сме со времето, би сакала уште за едно прашање да проговориме кое што не е помалку важно во однос на целата општествено-политичка состојба во земјава, а тоа е бегалската криза. Нешто што директно не засега и нас како земја, дали овој проблем ќе има директно влијание на политичката слика во земјава? Ако се разорат институциите како што е Министерство за внатрешни работи, па ако таа поделба и такви работи настанат исто и во другите министерства, правда и оние, мислам че имаме непријатни последици во спроведувањето на политиката на Европската Унија. Ние овде спроведуваме политика на Европска Унија, спогодбите што ги направила Европската Унија. Кандидат, земја членка кандидат сме, а и да не сме, че мораме да ги спроведуваме тие одлуки, бидејќи сме на таа рута. Така да немаме ние капацитет, нашата власт нема да може да ги оценува институциите на Европската Унија со тоа што ќе прави глупости со мигрантите овде и така натаму. Мора да се продолжи политиката која е политика на Европската Унија.
Така. Сосема за крај една порака. Каде се решенијата за спас од политичката криза и бидејќи очите на јавноста се свртени во работата и надежта е свртена во работата на специјалното јавно обвинителство и конкретно нели обелоденување на сите криминали, дали мислите дека за не подолгорочни решенија, можеби меѓутоа она што во моментов ни се случува, каде е излезот од кризата според вас? Каде треба да го бараме? Видите, прво мислам многу им е јасно сега и на САД и на Европската Унија, многу им е јасно кој што прави овде и што е суштината на кризата. И верувам дека тие во санкциите што ќе ги применат, ќе гледат да се применат санкции пред се кон личностите кои оваа криза ја предизвикуваат и ја подлабочуваат. Може да им се забрани влез во земјите на Европска Унија на председателот на државата, на бившиот премиер, на некои министри кои се и така натаму. Тоа е една работа. Може да им пари кои ги имат, ако ги имат надвор, да им се замрзнат. Тоа, значи, првиот дел се санкциите. Одбрани санкции насочени да не го погодат целиот народ. Ако тоа не помогне, се разбира, че имаме санкции од оној тип, како што реков. Ако ние нечеме, како држава одбиваме, ако нема сили овде кои треба да ги помогнат, па да се исправат работите, како држава одбиваме соработка со Европска Унија, со САД, со НАТО, со не знам кој ово онај, тогаш ни следат санкции од овој карактер, кој ќе не осиромаши многу брзо. Ние немаме резерви, немаме економски капацитети во резерва да може да се активират внатре. И мислам оти тоа ќе дојде до многу тешка семејна состојба на сите луѓе, до многу големи раздразнувања на народот и тогаш ќе дојде едно друго време кога и тие што сега одат на митинзите и на контрапротестите да почнат да ги гонат и да ги псуват и да ги гонат по улици овие водачите кои ја доведоа земјата до таму. Нема друго решение. Тоа ќе биде патот. Ви благодарам што вечерва одвоивте време и што бевте заедно со нас. Навистина ми беше чест и задоволство што овие минути ги поминавме во разговор за целата општествено-политичка состојба, но искрено се надевам дека секогаш ќе надвладае разумот и дека ќе најдеме некои позитивни решенија за излез и од политичката криза и за враќање на она задоволство на живењето помеѓу граѓаните. Мене ми е многу тешко што ова мора вака да го кажам, ама должен сум да го кажам. На време луѓето да разберат што се случува, како се случува и што ќе се случува. Инаку несреќен сум што е оваква ситуацијата. Ние кога се боревме за независност на земја 1991 година, с кои донесовме сите акти, не програмиравме дека вакви председатели и вакви премиери ќе ни дојдат еден ден и да се повикуваат на уставни недостатоци, права вакви или такви и така натаму. Така да многу сум разочаран од тоа што ќе се случува. Ако се најде начин да се овие луѓе отстранат па да се среди земјата, и тоа ќе мора многу да се внимава кој ќе дојде на власт и како ќе дојде. Ова е голема поука за државата. Само не сум ја сигурен, оти кризата нема натаму да се продлабочува. Има многу елементи, борбата што се води против пропагандата, да кажем, против специјалното обвинителство во медиумите што се води редовно, потоа овие настани во МВР, во Министерство за внатрешни работи. Сето тоа ми дава на знаење од кризата и натаму оди. Луѓето што ја предизвикуваат кризата уопште не мислат што ќе се случува во земјата, тие се окупирани само со тоа дали ќе задржат власта. И за тоа и нема да задржат власта, ама ете се надеват. А власта не може да задржат. Власта ја изгуби, отиде таа работа.
Благодарност уште една што бевте заедно со нас. Почитувани, вам ви благодарам што и вие овие 45 минути, може би и нешто повеќе, бевте заедно со програмата на 24 вести. Останете со нас. Пријатна вечер.